Измените на кривичниот законник предизвикаа промени и на судењето за екс-генералниот секретар на владата Мухамед Зекири. Делото му е преквалификувано, а куќиниот притвор укинат. Наместо ставот 5, кој беше избришан со измените на кривичниот законник, сега тој ќе одговара за ставот 4 од делото злоупотреба на службената положба, кој предвидува казна затвор од најмногу 5 години. Стариот член предвидуваше најмалку 5 години затвор до најмногу 20. Поднесениот обвинителен акт е трансформиран во обвинителен предлог согласно измените на кривичниот закон од септември 2023, кои што предвидуваат поблаго казнување за обвинетиот. Врз основа на тоа е изрешена измена на диспозитивот на сега поднесениот обвинителен предлог во делот на опфатот на законските елементи на кривичното дело кое му се става на товар. Ваквите измени придонесува да се води скратена постапка, според која притворот може да трае најмногу 60 дена. Овој рок е веќе надминат. И на предлог на обвинителката, судиката му го укина куќниот притвор и му определи мерки на предпазливост. Одземање на пасош, забрана за напуштање на градот и јавување во суд. Поради промените, судењето почна од почеток и Зекири повторно се изјасни дека е невин. Тој го негира обвинението, според кое ја злоупотребил службената положба со два договори за консултантски услуги, склучени без тендер, со што сторил штета на буџетот од над 1 милион евра. Првиот договор е за процена на вредноста и длабинско снимање на АД Пошта, а вториот за потенцијална приватизација на железници транспорт. Според измените на кривичниот законник, рокот за апсолутна застареност за сите злоупотреби е 10 години, но за Зекири се уште е далеко од застарување, затоа што според обвинението, делото е сторено во период од 2021 и 2022 година. До сега од високопрофилните случаи застареа прислушувањето во предметот Таргет Тврдина, Змискоко, продуцент и судењето за екс-членот на судски совет. На списокот предмети кои ги чека иста или слична судбина се уште најмалку неколку предмети на СЈО. А според пресметките на кривичниот суд, измените на кривичниот законник влијание ќе имаат врз 36 предмети со 197 обвинети.